Стварно мислам дека веќе треба да се престане да се збори и да се убедуваме у работи кои што се логични, рационални, морално исправни, емотивно точни. Ако ние уште треба да се убедуваме, после 6 месеци, абе дај, луѓево протестираат, им загинаат децата, утре, не дај Боже, ќе се случи пак, треба да излеземе на улица, да им дадеме поддршка, а со тоа да си ги заштитиме и нашите деца. И уште тоа не ни текнува дека треба да се направи, онда стварно мислам дека више што да правам, што да збориме? Демек ова ништо, ова не се знаеше, па 5 месеци зборам дека нема да има правда. Затоа што процесот не се води кон изнаоѓање на правда, процесот не се води кон изведување пред лицето на правдата на вистинските виновници, кривци и одговорни за оваа несреќа. Се оди кон тоа да се замачка. Ај, ово таму. Ајде, тај бе многу разбираат овие. Стаи таму некој, дај ќе видиме, ќе ги ставиме, па ќе ги осудиме по толку, па после ќе добро однесување, дрн дрн и ќе ги пуштиме. Па за Шабан Салиу сега се прави притисок да биде изведен од обвинението, пошто е министер у владата на Мицко. Се врши притисок да биде тргнат од обвинителниот акт. И никому ништо. Еве ние збориме, кажуваме, потсетуваме нонстоп. Кој треба да ја води таа борба? Еве медиумски ние, нема проблем. Ама фактички на терен кој треба да ја води? Тие што треба да ја водат не веруваат у таа борба. Или се плашат. Не разбирам од што се плашат веќе. Што има да ги исплаши?